Пожарот, кој што во недела околу пладне изби покрај магистралниот пат кој од Скопје води кон граничниот премин Блаце, се појавуваат нови индиции дека е подметнат. Најпрво, бидејќи на местото на избувнувањето на овој пожар и самиот бев присутен 15-20 минути по неговото избувнување и можев да видам дека линијата на огнот е многу широка, како за пожар кој би се појавил од фрлен отпушек од цигара. Денес утрово, додека пожарникарите работеа на негово догаснување, бидејќи овој пожар е под целосна контрола во овој момент, најдоа на неколку места дрвени палети, претходно најверојатно намачкани или прелиени со бензин и фрлени во смреки. Некој намерно утрово се обидуваше да го реактивира овој пожар кој што сѐ уште е под контрола. Апелирам до граѓаните, доколку забележат сомнително однесување, особено луѓе кои што носат со нив дрвени палети во возило или во рака, истото веднаш да го пријават на бројот 112. Воедно, не е точна веста дека во текот на вчерашниот ден некој манастир или црква биле во непосредна опасност од пожарот. Исто така, не е точна веста дека изгореле три куќи од село Чучер. Апсолутно, во текот на вчерашниот ден не дозволивме да изгори ниту една куќа. Благодарение на храбрата реакција на скопските пожарникари, пилотите на полицијата, на армијата, но и на локалното население, кое што излезе и си ги бранеше своите домови.